Започнувајќи на Меѓународниот ден на Организацијата на Обединетите нации за елиминација на насилството врз жената, ние, жените членки на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, се вклучуваме сите едногласно против секако насилство врз жената. Започнуваме 16 дена активизам на жените, во која едногласно сакаме да се спротивставиме на секаков вид на насилство. Значи, визијата за Македонија е земја во која сите жени и мажи ќе ги уживаат основните човекови права, земја во која сите ќе имаат еднакви можности и еднаков третман, како и тоа без разлика на кој пол припаѓаат. Значи, нулта толеранција за родовото базирано насилство и во контекст на овие активности го одбележуваме и 10 декември, Меѓународниот ден на човековите права. За таа цел, значи, секаде низ Македонија ќе се организираат регионални трибини, така и утре кај нас, значи во сабота на 28 ноември, со почеток во 18 часот, во салата на Собранието, во големата сала на Собранието на Општина Штип, ќе се одржи трибина на тема „Правата на жените работнички, наша најголема грижа“. На оваа трибина модератор ќе биде Мила Царовска, а говорници ќе бидат Драган Тевдовски од Социјалдемократскиот сојуз и Дамјан Здравев, претставник на граѓанскиот сектор Реактор. Исто така, во склопот на 16 дена активизам, ние ќе имаме повеќе активности, ве покануваме да не следите на истите, а генерално сите овие 16 дена активности ќе се финализираат на 12 декември во Скопје, каде што ќе се одржи, значи, трибина на тема „Визијата за Македонија“, на која што ќе се потпише, значи, ратификација на Конвенцијата за заштита од сите форми на насилство врз жените, односно Истанбулската конвенција.